Драги ученици, продолжуваме со пишувањето. Да повториме. Пишуваме секогаш од лево кон десно, од горе кон долу. Големите букви ги пишуваме почнувајќи од горната полна линија кон долната полна линија. Малите букви пак ги пишуваме од испрекинатата линија кон долната полна линија. Денес ќе го учиме пишувањето на големата буква И и големата буква Т. Исто така, ќе изучиме како се пишуваат и малите печатни букви И и Т. Да започнеме. Како и секогаш, покрај соодветна хартија, потребно ни е остро моливче. Моливчето секогаш треба да ни биде остро, гумата секогаш треба да биде покрај нас, затоа што многу е нормално да згрешиме и многу е нормално да го поправиме она што сме го напишале погрешно, а со цел да го вежбаме пишувањето. Започнуваме. За буквата И потребна ни е една линија права со вита става, која што ќе започне од горе надолу. Онаму каде што сме, креваме коса линија права нагоре и истата линија ја спуштаме надолу. Тоа е тоа, ја добивме големата буква И. Оставаме прсте место и продолжуваме понатаму. Линија права со вита става. Од истото место креваме коса линија нагоре. Секако, може да се збуниме, но не за долго. Ќе си го наостриме повторно моливчето. Не смее ништо да не поколеба во нашата цел да ја напишеме буквата онака како што треба. Продолжуваме онаму каде што сме застанале. Креваме коса линија и повторно продолжуваме надолу. Обиди се да го вежбаш пишувањето на големата печатна буква И до крајот на редот. А сега да видиме како изгледа малата буква И. Потполно е иста, само е пониска и да не заборавиме, започнуваме од испрекинатата линија. Права линија надолу, коса линија нагоре и повторно права линија надолу. Оставаме прсте место и продолжуваме. Права линија надолу, коса линија нагоре и повторно права линија надолу. Обиди се со употреба на прсте место да го вежбаш пишувањето на големата печатна буква И до крајот на редот. Продолжуваме со буквата Т. Многу е лесна како песна. Започнуваме со линија права со вита става. Од горе надолу, а потоа на самата горна линија повлекуваме уште една линија права. Тоа е се. Прсте место, продолжуваме со следната голема буква Т. Повторно, од горе надолу, линија права и во горниот дел на самата исполнета горна линија додаваме уште една линија права. Т, Т. Обиди се самостојно до крајот. Малата печатна буква Т е исто така потполно иста, само што е пониска. Започнува од испрекинатата линија. Права линија, а потоа на самата линија уште една права хоризонтална. Оставаме простор, прсте место и продолжуваме на истиот начин. Обиди се да ја напишеш буквата Т самостојно до крајот на редот. И Т. Забавувај се!